Производителите на ориз од Кочанско и Чешиново облешево на средба со владата ќе чекаат до петок. Тоа е последниот рок до кога очекуваат некој да им се јави и да ги повика на разговори. Ако тоа не се случи, излегуваат на улица. Ние до петок ќе чекаме и мислам дека ќе се постигне некаков договор и дека ќе има некакво разбирање до петок. Нема да има некои протести во колку не не примат, значи не не удостојат, е, тогај па ние ќе преземеме, ќе преземеме се у свои раце. Ние тоа се надевам дека ќе постигнеме некој резултат. Револтот на оризопроизводителите последниве две години е постојан, а овој пат трпението тие го изгубија поради сѐ уште неисплатената ковид помош во вид на 3 денари за килограм ориз. Дополнително, бавното темпо на исплата на субвенциите им е стара болка, но најмногу од сѐ се разочарани сѐ поради, како што велат, ниската цена на оризот и оризовата арпа. Своето незадоволство тие го најавија уште на крајот од минатата година, кога оризот се најде на листата на продукти со замрзната цена. Прием во владата и средба со ресорниот министер оризопроизводителите побараа минатата недела. Од Министерството за земјоделство тогаш информираа дека барање до нив нема, но во интерес на оризопроизводителите ќе најдат простор и време за средба со нив.